зголемување. Значи, лани на 19 ноември потпишан е тој колективен договор со цел да се зголеми бодот и со тоа доаѓа до зголемување на платите. Едно од најголемите историски покачувања го има средно медицинскиот кадар. До сега, за овие 30 години здравствен сектор, јас сум барем 30 години во здравствениот сектор, никогаш на средно медицинскиот персонал не им се покачила платата од 6000 денари. Исто така, има покачување на административниот кадар од 2500 денари, техничкиот кадар од 2500 денари, што тоа не беше случај во претходниот период. Во претходниот период што се случуваше? Се покачуваше бруто плата 3000 денари, а нетото ќе испадне 1000, 1500 и тоа ќе ја земеш, тоа се склучува договорот во мај, а ќе ја земеш во октомври. Инфлацијата беше ги зела тие пари. Значи, секоја година ќе има покачување, каде за овие четири наредни години покачувањето на платите ќе биде над 40% на секој здравствен работник. Да.